Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство секогаш има отворена комуникација со земјоделците и секогаш излегува со соодветни решенија кога за тоа има потреба. Во однос на праските, уште сега во моментов на терен на откупните пунктови во Росоман има претставници од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство и од останатите надлежни институции. Би потенцирала дека нема застој во откупот, дека сѐ она што се бере, се носи на откупните центри, се откупува и оди за извоз. Како што кажавме и претходно, најголем дел од извозот на праски оди за Русија, остатокот оди во регионот. Државниот инспекторат за земјоделство е постојано на терен во случај да нема манипулации во делот на откупот и на откупните цени. Исто така и Државната фитосанитарна лабораторија работи со полн капацитет за на време да се издаваат сите анализи кои што се потребни за извоз на праските. Во делот на јаболката исто така би потенцирала дека Министерството е во постојана комуникација со производителите на јаболка, состојбата постојано се следи, имало и други години кога имало вишок. Министерството, знаете дека излезе со интервентна мерка за да се анулира загубата што ја претрпуваат овоштарите. Таа мерка важи за откупени јаболка до 25 јуни, тоа е следната недела. И сметаме дека таа мерка ќе даде голем ефект во делот на откупот и дека целокупната количина ќе се откупи. Според моите информации, во моментов се врши откуп на јаболка во Ресен.